Сега во продолжение на Добро утро, секој утро, имам на линк мојата драга колешка Ирина Спировска и ќе ја кажам добро утро, прекрасно изгледаш наутро, Ирина, и ќе имаме интересен разговор со твојот, нашиот гостин Дејан Доневски, председател на I Love Hiking Македонија. Знам дека и ти тоа сакаш да го правиш со задоволство и со многу љубов, така да ќе се случи традиционалното искачување на Љуботен по повод 13 ноември. Тоа ќе биде темата, меѓутоа секако и за планинарењето. Добро утро уште еднаш и повелете. Добро утро, Слободанка, поздрав до тебе, ти благодарам за убавата најава. Јас и Дејан се наугјаме во моментов во Public Room, впрочем место каде што често се собира водството на најбројниот планинарски клуб во нашава држава, I Love Hiking Macedonia, кој што е организатор на многу интересни и убави тури по нашите планини, а како што најави ти, по повод празникот 13. ноември, традиционално се организира искачување на врвот Љуботен во организација секако на I Love Hiking веќе 7 година поред. Дејан, добро утро. Добро утро до вас, до вашите гледачи. Така е 7 година поред, но ние го преземавме тоа од претходниот клуб Мак Петрол. Мислам дека е 34-то, ако не се лажам. Вкупно, да, во вкупен број. Иначе во наша организација како клуб 7 поред искачување на врвот Љуботен по повод ослободување на Скопје, 80 години слободна Скопје. Тоа ни е овогодишната парола, Скопје е слободно, нели, 80 години. Ќе го прославиме на врвот Љуботен, тоа е еден голем врв, маркантен, што се наоѓа на грбот на градот Скопје. По тој повод го искачуваме, носиме едно знаме на Трета македонска ударна бригада, која во тој период кога се ослободувало Скопје, носел најголем удел во тоа ослободување. Ќе успееме да го качиме на врвот, ќе пробаме покрај него да се качим и ние нели на врвот. После 2 години, ќе кажам, лоши временски услови, оваа недела не очекува конечно добро време, поготово кај тие кај дома што ќе останат, ќе имаме прекрасни сонечни услови, ќе имаме сонце, ќе немаме ветренца, горе на врвот тешко ќе се качат, ќе треба малце да се облечат по така повеќе слоевите облека на нив, поради тоа што температурата очекува да биде дури до некои минусни степени, али тоа ќе биде за планинари или за луѓе што се качуваат. Така да повелете во недела. Во планинарињето важи дека нема лошо време, има само лоша опрема и сите што одат на планина знаат дека е тоа навистина така. Овој настан е поддржан и современо од многу планинарски клубови и е навистина може би и најмасовниот настан покрај она традиционално искачување на кораб што е по повод 8 септември. Колку учесници имаше минатата година, а колку очекувате оваа година? Па вака, минатата година имавме стварно лоши временски услови, не заврна дури снег, имавме дожд, после тоа, после снегот. Минатата година имавме за прв пат родители и деца, со водство на Ирина, она донесе околу 100 дечиња и имавме околу, па вака, груба бројка, значи не беше официјална, пошто имавме стварно временски лоши временски услови, па се разотидва, околу 600 луѓе. Оваа година очекуваме многу повеќе посетеност, многу повеќе луѓе. Интересно е што во исто време се организират многу повеќе настани во државата, нели, по повод поради тоа што нели ослободувањето траело по 2-3 дена за Веле, за Скопје, за Куманово и сите тие настани се околу овие недели се вртат. Убаво е тоа што имаме голема поддршка еве како од вас, од телевизиите, од сервисите на државата како АРМ, како МВР. Гледаат дека уствари масовноста се добива на тој начин што кога се вмешаат повеќе нели сервиси, патот го изодуваме заедно и е по-броен. Така да овој пат ќе имаме повторно родители и деца, ќе се качуваат со нас нагоре, ќе имаме луѓе што се рекреативци, што идат нели на водно, што прашуваат до домот колку ете, да кажеме, нека до домот имате 2 часа искачување, по прилично лесна патека, блага патека, колска патека, таму ќе имате може да се запознаете со нас, ќе има многу луѓе што ќе седат, ќе има музика, имаме поддржувачи што ќе даваат сокчиња енергетски, ќе даваме, не знам, барчиња, круасанчиња, на крај, нели, како
шлак на тортата што се вели е планинарското графче, што ќе се послужи за сите да си каснеме убаво и да си тренеме некој дом. Ова е многу повеќе од искачување, ова е еден преубав социјален момент, дружба, можност и за рекреативците и за оние што се сериозни планинари да бидат заедно на едно место, да се искачат на врвот Љуботен, кој што спомнавме дека го имаме на грбот на градот Скопје, затоа што планината е заштитник и го штити Скопје од тие климатски влијанија кои што се прекршуваат, вела токму на Љуботен. Па да, да, тие субалпски клими што доаѓаат од Алпите навака, со тие големи ветришта, нели, джетсетови, баш тука паѓаат некаде, ако се посилни, паѓаат на кај Макчелан, тоа е, значи, преку цела Македонија, а обично знаат да доаѓаат тука преку Проклетие и Шарпланина, и баш некако, дека, као пристаниште, ги задржува сите ветришта. И впрочем, од таа страна не доаѓаат невремињата, на над Скопје се некако, така баш буквално кружат, а обично невремето ако доја со јужен ветер тука преку Матка, и тогаш имаме, немаме таму таков голем врв, нели, да го задржи, имаме, како што кажавте, баш тоа е уствари искачувањето, дружбата. Таму ќе има, да, ќе има многу луѓе и со дружба, со човек покрај тебе многу полесно се качи тој врв, него не знам, ето, така сам да се качуваш. Поинаква димензија е ова дружење, поготово затоа што е празнично. Искачувањето, не кажавме, дека е закажано в недела, кога се очекуваат убави временски услови и кога сите што ќе дојдат и што ќе се придружат, ќе може да уживаат во сите овие придружни содржини кои што ги спомнавме. Има ли уште места за пријавување? Да, има места. Може да не заследат на нашите, на Facebook, на нашите, како се вика, портали, Instagram, имаме страна. Таму ќе има телефони, ќе се јават на телефони, ќе прашат дали има место, ќе ни ја кажат спремата, ќе им кажеме како може да доат со наш организиран превоз. Во 6 часот од поштат во железничка станица Скопје, може да доат со нивни возила собствени. Тогаш се наоѓаме во Старо село во 7:30 часот, тргаме заедно нагоре, може тако сакаат и побрзи да бидат поспори, да не доаѓаат со нас, да тргнат кога сакаат. Денот е баш за таа планина, денот е за Љуботен, денот е за љубов, се качуваме, се дружиме заедно нагоре. Кај домот се собираме сите, имаме отварање. Јасмина треба да го отвори, ако не се придружи председателот на федерацијата, би било уште подобро. Имаме искачување понатаму од домот нагоре уште 2 часа. Поспремните ќе се качат побрзо, ќе се потпишат во една книга горе, ќе се спуштат надоле, после тоа ќе имаме некое влечење на награди, преубави награди даваме, 3, ама стварно преубави награди, шатор, што беше другото, не знам, термос и хамок. Ќе се спуштиме, ќе едеме графче, идеме надоле сите заедно, тоа е тоа. И да кажеме каков е дизајнот на маичките кои што ги подготвивте за ова година, затоа што тоа уште едно обележие на ова искачување на Љуботен, секогаш има маички со нов дизајн што со задоволство ги носат сите учесници. Да, овој пат имавме повеќе дизајни, имавме повеќе мотиви, луѓето сакаат да дизајнираат, сакаат да како се вика, да учествуваат. Е така, еден од тие мотиви е овој дизајн кој успеавме, овој победи, например, на оваа година. Многу убаво изгледа. Да, вие поклонуваме на најубавата водителка планинарка. Повелете, ова е за вас. Благодарам, Деа. И да, има и некои вакви мотиви. Тоа е, доколку сакате да си земете маечката, со тоа го подржувате настанот, правите мала реклама, маечките ќе се продаваат кај домот, по цена од 500 денари, и тоа е тоа. Тоа е сето она што ќе се случува во недела. Дејан, благодарам на одвоеното време. Посакувам мирно небо, убави есенски сончеви зраци и голема масовна посетеност и нова традиционално искачување на Љуботен, кој што не биле бе отворена покана да се придружи и да дојде да ги почиствува убавините на свежиот воздух, убавите бои на есента и се разбира во одушевувачката гледка од врвот Љуботен. Слободанка, знам дека си ти од тетовскиот крај, ве покана и до тебе, ако си слободна во недела, да дојдеш и да се дружиме заедно со I Love Hiking Macedonia. Па зошто да не, јас и кога сум во Вратница, си го гледам врвот на Љуботен, зошто да не се искачам еднаш и јас, а знам дека ти многу пати тоа си го имаш сторено. Благодарам многу за разговорот, така, и секако да поздрав до вас уште еднаш и успешно искачување на Љуботен. Посакувам сите да уживате кои што ќе бидете дел токму од ова случување.